Според ветеринарните стручњаци од Кочани, болеста јазлеста кожа не е присутна кај говедата во Кочанскиот регион. Контролите на терен не откриле ниту еден случај на оваа опасна за говедата болест, иако кај едно се појавиле симптоми слични на јазлестата кожа, но анализите покажале дека и тоа говедо не е заболено. Инаку, заклучено со денеска на територијата на Македонија вкупно 63 говеда се заболени од јазлеста кожа, а афектирани или сомнителни се 829. Досега се заклани и нештетно уништени 362 грла, а се утврдени 53 жаришта во 14 општини: Демир Капија, Штип, Радовиш, Делчево, Босилово, Василево, Дојран, Ново Село, Валандово, Пехчево, Берово, Виница, Гевгелија и Македонска Каменица. Бројот на заболени и афектирани животни е 0,3 одсто од вкупната популација говеда во земјава, што е многу помалку во споредба со соседните земји Бугарија и Грција, каде бројката достигнува до 7,5 илјади, информира Агенцијата за храна и ветеринарство. Според агенцијата, на време се преземаат сите мерки за заштита и за спречување на ширењето на болеста. Сѐ уште се чека да пристигнат вакцините. До тогаш, сточарите треба да се придржуваат до препораките за заштита на животните и фармите, зашто само со соодветно и навремено преземени превентивни мерки за заштита може да се очекува дека бројот на заболени грла нема рапидно да се зголеми.